Уште две недели остануваат до денот кога пазарите во државата треба целосно да ги исполнат условите за работа согласно HACCP системот, што за нивната дејност носи име услови за добра хигиенска пракса. Консултациите со Дирекцијата за храна и ветеринарната управа се постојани, а јавното предпријатие Пазари има уште малку работа во овој дел. Потребен е уште еден тоалет во горниот дел на пазарот, а чешми веќе се поставени и хигиената редовно се одржува. Најверојатно ладилници за чување на млечните производи нема да бидат потребни. Ние, другата недела имаме уште еден состанок со ветеринарна управа. Прошла недела имавме состанок. На тој состанок беше кажено дека во главно треба халата да ги исполнува условите. Значи, нашата хала ги исполнува тие услови, заградена е, има вода за одржување на хигиената и редовно се дезинфицира и се чисти. Така да мислам во тоа нема да имаме проблем Битола како пазар, нашиот пазар околу таа работа. А во другите пазари ќе излеке мора сите да имат хала. Значи, се работи главно дека не сме да се продава на улица и во нехигиенски услови. Но задоволувањето на условите за добра хигиенска пракса не зависи само од предпријатието, туку и од оние кои работат на пазарот. Ние сме фактички два субјекти. Пазарот е еден субјект и нашите продавачи се друг субјект. Условите на кои треба да исполни пазарот, тоа е сабајле да го предаеме чист. Значи, кои ќе дојдат нашите контингенти да на тезгата, тезгата и околу тезгата треба да е хигиената одржлива. Во текот на дено, секој за себе си одговара за одржувањето на хигиената околу своето продажно место. Значи, ние не можеме ни да му правиме контрола, ни да ги на некој начин тарам или не ги тарам. Секој за себе си одговара. Кој ќе го напушти продажното место, секој за себе си одговара дека треба да се собери, да речам, робата. А наша работа е после тоа да исчистиме пазарот, тезгите и другиот ден пак да го предаеме во една хигиена, во една состојба која е хигиенска одржлива. Во овој пазар се уште постои близината на текстилот и храната, што за кратко време треба да се реши. Реализацијата на пазарот треба да биде баш така. Значи, треба да биде поделено зеленчук, бижутерија, текстил и сите тие други работи. Во тек, во собраниска процедура е еден закон за трговците од мал овен. Во тој закон се регулират сите тие работи околу продажбата на тие производи, реализацијата и со тој закон би требало, ако се како што треба договорено, ако помени на собрание, сите пазарчи да се извадат лиценци. Ваквата ситуација се појави откако уличните продавачи на текстил јавното предпријатие ги смести во пазарот, со што се наруши реонизираноста на продажбата. Ова година со тие луѓе имаме баги проблеми, не ни плаќат. Така да сега со случувањето на договорите ќе се излачи тоа, за да можеме да знаеме ние колку отприлика луѓе и колку тезги треба да соберем. Тогаш тие се пријавија многу луѓе, па се беше така. Сега тоа мора да се дефинира, значи секој, што ќе му биде подмирен на годината, што ќе се случи договор, ние како пазари сме должни да го тоа одделиме и да кажеме каде што ќе се прода. Лиценцирањето на пазарџиите според производите за продажба за сега е само предлог закон. Според информациите на раководителите на пазарите, лиценците би требало да се добијат само со лична карта, а за извесен паушал до сега не станало збор.